Пливачкиот клуб Вардар 2018 од Скопје за прв пат ќе биде организатор на пливачкиот маратон Тоше Проески, кој ќе се одржи на Крушевското езеро. Пливачкиот маратон ќе биде во должина од 2,5 километри за пливачи во три категории. Првата категорија ќе ја сочинуваат пливачи родени 2002 година и повозрасни. Втората категорија ќе бидат пливачи родени од 2003 до 2005 година и во трета категорија ќе настапат пливачи од 2006 до 2008 година. Според информациите од тренерот на пливачкиот клуб Челица Штип, Мирко Јакимовски, за овој маратон е пријавен и нашиот штипјанец Смилјан Нашков. Интересно, во категоријата на Смилјан Нашков на стартот ќе се појави и нашиот легендарен пливачки маратонец Евгениј Попацев, кој има победено на многу светски маратони во должина од 10 до 30 километри. Организаторот, пливачкиот клуб Вардар, кој има поддршката од општина Крушево, за најдобрите, односно првите тројца најдобри пливачи во апсолутна категорија, ќе додели парични награди. Пливачкиот маратон Тоше Проески се организира за прв пат, патеката е кружна во должина од 2,5 километри и ќе се одржи во недела, 9 август, со старт на трката во 11 часот.